Благодарам председателке. Добар ден на сите и добре дојдовте во Собранието на Република Македонија. Секако најпрво да ја поздравам председателката, мојата драга количка која што ја прифати иницијативата на Собраниската комисија и која што несебично помогна во организација на овој настан. Да го поздравам секако подпредседателот на Собранието Антонија Милошевски, министерот за култура и туризам на Република Македонија Зоран Љутков, почитувани представници на институциите, на управата за заштита, на институтите кои што се овластени субјекти, почитуван генерален секретар на Националната комисија на УНЕСКО и поранешен генерален секретар, но јас најмногу од се сакам да ги поздравам представниците на носителите на нематеријалното културно добро, представниците на граѓанските организации кои што се денеска овде со нас, експертите кои што се занимаваат со оваа проблематика и секако студентите кои што ни се тука присутни. Да се надоврзам на претходниот говор, имаме студенти, очигледно имаме луѓе, имаме деца, а тоа е најважно бидејќи оваа конвенција го слави човекот. Конвенцијата за нематеријалното културно наследство, донесена во 2003 година, е документ кој што е донесен од страна на УНЕСКО, Светската организација за образование, наука и култура, и според овој документ, според дефинирањето, нематеријалното културно наследство означува практики, презентации, експресии, знаења и вештини, вклучително и инструменти, предмети, артефакти и културни простори кои се поврзани со тие знаења и вештини и кои заедницата може да бидат групи, може да бидат поголеми заедници, во некој случај може да бидат и индивидуалци. Тие практики и тоа знаење го препознаваат како дел од своето културно наследство и како дел од својот културен идентитет. Вака дефинирано, нематеријалното културно наследство се пренесува од генерација на генерација по усмен пат, постојано се ресоздава од страна на групите и заедниците и со тоа се создава чувство на идентитет и континуитет, а при тоа се покажува почит кон културната разноликост и човековата креативност. Конвенцијата на УНЕСКО определува 4 клучни категории за нематеријалното културно наследство. Тоа се устните експресии и традиции, ке се надоврзам на подпредседателот, како приказните, поговорките, гатанките, бајките, сказните, басмите, па и песните, кои што се дел од нашата традиција, вклучително и јазикот како средство за пренесување на овие знаења и вештини, и ние можеме да се пофалиме дека како Република Македонија сме едни од ретките кои што ги имаат заштитено и дијалектите на нашиот македонски јазик, но признавајќи ја културната разноликост и човековата креативност, исто така ги имаме заштитено и дијалектите на дел од дијалектите на албанскиот, турскиот и ромскиот јазик. Понатаму, во нематеријално културно наследство се изведувачките уметности, што значи музиката, танцот, карневалите, сите прослави како водици, како мартинките што се заштитени, како четрсе обичајот, понатаму како што е прославувањето на Бајрам, на Ифтар, прославувањето на Великден, значи сето тоа спаѓа во социјални практики, ритуали, обреди, прослави и собори, се извинувам. А во изведувачките уметности секако спаѓа музиката, спаѓаат музичките инструменти, спаѓа танцот, ние имаме представници евено носители на музички инструменти, представници на оротокопачка, значи сите тие форми на изразување се дел од овие изведувачки уметности, социјални практики, понатаму знаење и практики поврзани со природата и универзумот, вклучително и традиционалната медицина, значи сето она што човекот го комуницира со природата и со универзумот, и секако традиционалните занаети, да не ги заборавиме, кои што се едни од најважните експресии. Во поврзаноста на конвенцијата на нематеријално културно наследство со другите области е огромна. И таа навлегува во многу сфери други, освен во културата и туризмот. Конвенцијата е неоспорно поврзана и со оние 17 цели на одржлив развој кои што ги предложи Обединените нации за остварување до 2030 година. Значи од 17 во 15 од тие цели има врска нематеријалното културно наследство. Јас ќе дадам само неколку примери. Значи освен поврзаноста со културата,
кое што го третира културното наследство, истото го промовира, го заштитува, но и го брендира. Тука се во голем дел играат улога културните креативни индустрии кои што може да се вклучат и да се инспирираат од овој вид наследство, кои што може да придонесат за туризам и за одржлив економски развој на заедниците, на локалната самоуправа, меѓутоа и на едно повисоко ниво. И сето тоа може да придонесе и во образованието, во животната средина и климатските промени, во науката, па и во земјоделието и во многу други области од секојдневниот живот и од едно општествено уредување. Знаењата и вештините кои што ги одржуваат, кои што произлегуваат од нематеријалното културно наследство може да придонесат за одржлив развој, економски развој, бидејќи кога зборуваме за занаетите, тие може да само да се вработат и да имаат одржлив приход и на тој начин да се отвараат нови работни места. Традиционалната медицина, например, традиционалните физички вештини, како што е спортот, традиционален спорт, ние и имаме такви спортски традиционални игри, може да го зачуваат духот на децата, да имаме здрав дух, да имаме здраво тело, значи може да најдат примена и во обезбедување на подобро здравје и благосостојба на заедницата. Преку пренесувањето на живото наследство во рамките на образованието може да се направи многу, бидејќи младите луѓе ги запознаваат и учат вредностите и културата на својата заедница, но и на припадниците на другите заедници, со што се развива поголема почит и поголемо разбирање. УНЕСКО има прекрасна програма која што се вика Learning with and about cultural intangible cultural heritage, односно учење за и преку живото културно наследство, во кое што може прекрасно да се пренесуваат овие традиционални вредности, да се запознаат и младите и децата да ја запознаваат својата култура, со тоа да ја засакуваат својата земја повеќе и да не се заминуваат од нашата држава. Прославувањето на културната разноликост, карнавалите, соборите, празниците придонесуваат исто така за хармонија и за поголемо препознавање помеѓу урбаните и руралните средини. Живото наследство многу јасно ги дефинира родовите улоги и идентитети и на тој начин навистина многу придонесува кон препознавање и практикување на родовата еднаквост. Традиционалните земјоделски системи кои што се користеле во времето, например, знаење на управување на водите, ќе го дадам пример Кочанскиот ориз, значи како традиционално знаеле како да ги наводнуваат полињата, тоа е еден многу интересен момент во кој што се зачувуваат екосистемите и се одржува биодиверзитетот и може да помогне во земјоделието. Традиционалните заедници исто така одамна знаеле како да развијат иновативни и прилагодливи стратегии со кои што ја штеделе водата, знаеле како да ја почитуваат, знаеле како да ја одржуваат и со тоа штеделе и енергија секако. Живото наследство содржи локално знаење и практики кои може да бидат извор на заекнување на отпорноста кон климатските промени, нешто што и тоа особено го почувствувавме оваа година со различните природни катастрофи кои што се случија. Преку сите своји форми и начини на изразување, нематеријалното културно наследство не збогатува, не дава чувство на припадност, но и на споделување. Почитувани присутни, почитувани практичари на нематеријалното културно наследство, почитувани истражувачи, научници, почитувани представници од музеите. Денес на овој настан, на кој што јас навистина сум горда, бидејќи го прославуваме денот во највисокиот дом на државата, практично подигаме свесност за значењето на овој вид наследство, кој што зависи од човекот. Затоа велиме, денес го славиме човекот. Нематеријалното културно наследство е носител на колективната меморија која што не може никој да ја избрише, бидејќи и во најголемите катастрофи, природни катастрофи, па и војни и катастрофи предизвикани од луѓето, од човекот како фактор, луѓето си го заштитуваат и си го чуваат и си го носат со себе тоа знаење. Никој не може да им го земе. Затоа е многу важно. Материјалното културно наследство е важно, но нематеријалното е лично, индивидуално изразување и дел од колективната меморија. Нематеријалното културно наследство ги пренесува основните морални вредности, прво во рамките на семејството, потоа во рамките на пошироката заедница, во рамките на еден народ, на една етничка заедница, но во рамките исто така на една нација. Самата таа структура, самата таа функција на нематеријалното културно наследство нас не сближува. А ние во Македонија навистина покажуваме
исклучителна почит кон културната разноликост, бидејќи заштитуваме добра нематеријални културни изрази, кои што не се само на македонците како најголема етничка заедница во Македонија, туку и на другите припадници на етнички заедници. Со ратификација на конвенцијата, Македонија како држава се обврза кон почитување на правата и обврските, но и спроведување на предложените мерки и механизми за соодветно зачувување, пренесување и промоција на нематеријалното културно наследство на локално и национално ниво. Пред да завршам, сакам да дадам голем апел до сите присутни на институциите кои што се овде, да се уште повеќе да работиме на овој вид наследство, уште повеќе да работиме на негова заштита и промоција, особено во насока на одржлив развој, на туризам, но и на зајакнување на чувството на припадност во една држава. Ние подитно мора да отвориме центар за нематеријално културно наследство, бидејќи сме една од ретките држави во светот која тоа го нема сторено. Ние мораме да заштитуваме повеќе занаети, ние мораме да заштитуваме традиции кои што не препознаваат, како што е, например, традицијата за правење ајвар, по која што сме сите препознаени. Значи, и традиционалната храна и израз на експресија на еден идентитет и на еден континуитет. Почитувани присутни, со ова одбележување денес го славиме човекот, ја славиме човековата креативност, потреба за верување, интеракција со природата, припадноста, човековата мудрост, колективноста, но и индивидуалната креативност. Денес го славиме живото наследство. Нека ни е честит денот на светското нематеријално културно наследство. Благодарам.